Тони Врњачовски, честитки на освоената титула, трета за екипата на Матрикс, го доби и пехарот за најдобар играч. Неизвесно финале, водевте 3-1 на полувремето, 3-3, пеналите го одлучија, можеби нијанси. Иако сите натпревари во овој завршен турнир беа навистина неизвесни. Па еве еден краток рекапитулар на финалето, па и на целата сезона па на да. Матрикс. Фала први на честитките. Па добро, се знаеше дека ќе биде ова една тешка и неизвесна борба, пошто салата е таква каква што е, мала, многу дуели. Па на крај испаднаме победници. Дали тоа искуство што го па имате од финалињата, може искуство, малце пресуди среќа, малку малце повеќе? Среќа, малце дали со задни напори дека до годините, не знам, ми врати Господ, малце и така. Добро, имавте малку и хендикеп дека Боневски се повреди што во првото полувреме и немавте измени. Доста хендикеп, да. Па и цела година се мачевме со играчи, да ти кажам право. На крај испадна супер. Ти честитам уште еднаш и многу среќа и следната сезона. Ништо, фала на Бизнис Лига, на моите соиграчи, се гледаме здравје до година. Ти благодарам. Нема проблем, ајде.